Во наредните два дена, среда и четврток, повторно ќе има прскање против комарците. Со тоа, Општина Кочани го започнува спроведувањето на втората фаза од третманот против злодневните инсекти во регионот. Со оглед што пред околу две недели временските услови овозможија да се спроведе планираната акција, таа сега се најавува за средината на неделата. Терминот е како и во претходниот третман, меѓу 23 и 5 часот наутро. Слично како и при првата фаза, и во оваа ќе има прскање од земја и авионски. Во првиот дел од втората фаза се планира да биде опфатена површина од 300 хектари во централното градско подрачје, во приградските населби, како и во селата Тркање, Горни и Долни Подлог, Мојанци, Грдовци, Прибачево и Оризари. Третирањето ќе биде од земја во соработка со Центарот за јавно здравје, а повторно ќе се користи препаратот одобрен од Бирото за лекови, познат под името Аквакотрин, односно субстанца делтаметрин, како и ларвицидното средство метопрен. Од Центарот веќе потврдија дека неговиот хемиски состав нема штетно влијание врз луѓето и топлокрвните животински видови. Сепак, со оглед што средството со кое ќе се третира е штетно за пчелите, од Општина Кочани ги известуваат пчеларите дека сандаците треба 6 до 8 часа по прскањето да останат затворени. Со прскањето од земја што ќе се спроведе во наредните два дена, нема да заврши оваа фаза од борбата против комарците, туку според најавата треба да се реализира уште едно авионско третирање. За сега, сѐ уште нема прецизиран точен датум кога тоа ќе се спроведе, но од локалната самоуправа велат дека навремено ќе ги информираат граѓаните. За второто прскање од земја, во случај на појава на неповолни временски услови, тогаш дезинсекцијата ќе се одложи за следниот поволен ден.